Јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесе наредба за спроведување истражна постапка против службено лице носител на висока функција во општина Струмица поради основно сомнение дека сторил кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување. Од јавното обвинителство не наведуваат за кој функционер станува збор. Имено осомничениот во 2010 година, во исти ден, повластувајќи исто правно лице од Струмица, склучил четири посебни договори со вкупна вредност од 1 милион денари за асфалтирање на една иста улица во населено место во општина Струмица. Наместо да спроведе една транспарентна постапка за јавна набавка со објава на оглас за доделување на договор, истовремено распишал и спровел четири одвоени постапки за прибирање на понуди без оглас. Општина Струмица денеска на пресконференција со свој став по одлуката на јавното обвинителство. Лага е дека за асфалтирање на една иста улица во општина Струмица биле распишани четири посебни договори, поради што јавното обвинителство под раководство на Марко Зврлевски, придружник по балови на Сашо Мијалков, одлучило да спроведе истражна постапка за висок функционер во општина Струмица. Не е точно дека се работи за една улица, туку се работи за четири посебни улици. Еве ги улиците. Јавно и јасно се гледа дека се работи за четири различни улици. Од општина Струмица велат дека како институција секогаш работеле и во иднина ќе работат транспарентно и во интерес на сите граѓани.